Што е НАТО и зошто е важна нашето членство во НАТО и што значи тоа за нас младите? Навистина, никогаш не покажував преголем интерес за безбедносниот сојуз и не знаев многу за него, но следејќи ги случувањата на нашата политичка сцена, решив да се распрашам, да истражам и да дознаам што значи нашето членство таму, што значи членството на Република Северна Македонија во НАТО и што значи тоа за нас младите. И бидејќи сум таква, почнав да истражувам самостојно, бидејќи сакам сите одговори да ги дознаам сама. И топло ве советувам истото да го направите и вие. Дознав дека со тоа што ќе станеме 30-та земја членка во НАТО сојузот, ние ќе бидеме побезбедни и ќе бидеме заштитени од држави кои што се посилни и помоќни од нас. Тоа на нас младите ни гарантира сигурен и просперитетен живот. Има ли нешто поубаво од тоа да живееш во безбедна земја? Си мислам дека со нашето членство во НАТО едноставно ќе излеземе од балканскиот буре барут. Ќе се тргнеме од бурето полно со барут и ќе можеме да размислуваме за посветла иднина. Ние младите, со нашето членство во НАТО, ќе добиеме стабилност на секакви полиња, ќе имаме еден постабилен приватен и професионален живот, ќе можеме да се развиваме како личности и ќе можеме да раснеме. И тоа е навистина сѐ што ни треба, нели? Слободата нема цена. Безбедноста нема цена. Со тоа ќе добиеме поголеми инвестиции, ќе се отворат работни места и ќе бидеме среќни тука, дома. За тоа се бориме, нели? Нормално. Ова е една светла точка во тунелот и сме на чекор до остварување на нашиот тридецениски сон, дека конечно ќе станеме земја членка на НАТО алијансата и конечно ќе бидеме безбедни и заштитени. Сето ова има свои обврски и зависи многу и од нас. Ние како народ и како држава мора да се бориме за да останеме таму и треба да дадеме свој придонес. Има и негативни ствари, негативни страни кои што треба да ги разгледаме, но кажете ми, што е поважно од слободата, што е поважно од безбедноста, од мирот и стабилноста? За нас младите зборувам. Доколку ние станеме едно утро, сме безбедни и знаеме каква иднина не чека. Тоа е светлото за кое што вреди да се живее и тоа е нешто што навистина ме прави среќна и исполнета во овој период. Топло препорачувам сите да осознаеме нешто повеќе за ова, бидејќи само сами можеме да откриеме што точно значи нашето членство таму.